Жителите на улицата Осоговска со години чекаат да се исполни ветувањето на надлежните од општината за асфалтирање на кракот на улицата, од каде после секој пороен дожд се сливаат камења и големи количини земја, кои прават дополнителен проблем. Ги затнуваат канализациите и улицата плива во вода. Жителите, освен што се дават во кал, на тој дел од улицата не е ниту проодно. Не може ниту такси возило да дојде, ниту пак болничко, ако некогаш е потребно. Жителите апелираат на итно асфалтирање на кракот на улицата. Патот е кај нас најзагрозен. Ако е негде, ја не знам дали има на друго место, но меѓутоа кај нас е стварно загрозен. Заварнали дожд, тука е кај нас кал, само можеш у чизми да одеш. Канализацијата ни е притесна, одзгоре луѓето пуштат земјата и ние нема дека да одиме. Нека се преземе некои мерки, колку може поарно за сите, и за нас, и за тие другите што минат, не само за нас. Инаку вака е многу лоша работа. И сега, дека да идеме ние, со чизми децата да одат на школа. Јас немам многу да кажам, само знам дека треба да се направи, да се помогне како на сите улици, на нас и ние плаќаме. Во неодамнешната јавна расправа за улици меѓу жителите на неасфалтираните улици и градоначалникот Димитровски беше споменато дека ќе бидат асфалтирани повеќе улици во 2015 година, но улицата Осоговска не е ставена во тој план и програма. Тоа значи дека не само во 2015, туку и во наредните години барањето на жителите нема да биде остварено.